Десанка Николова и Раде Пейчев се дел од 50-тината велешани кои ги добија решенијата за отпис на долгови. Одлуките лично им ги доделија министерот за труд и социјала Диме Спасов и вице-премиерот Зоран Ставревски. Николова и Пейчев се спасија од долгот што го имаа за радиодифузна такса и велат дека со оваа мерка на владата барем малку ќе им се олесни животот. Сакаме редовни да бидеме предплатници, но што да правиме? Можно, мислам, тоа е тоа што можеме се да се приуштиме. Што да правиме? Ние можеме ние ни минималните должности и давачки да ги дадеме, а не да, што да правиме во еден сусрет што ни дава државата, така да ги возможиме да бидеме благодарни за тоа. 6000 има долг. За радиодифузна? Да, за радиодифузна такса. Колку тоа ќе ви го олесни? Много, много, мене ќе ми го олесни много тоа. Освен велешани од долгови куртулија уште 150 најсиромашни граѓани во државата, ним државата еднократно им ги отпиша долговите што ги имаа направено до крајот на 2013 година. Граѓаните што се спаѓаат во најранливите категории, најсиромашните граѓани, примателите на социјална помош, невработените, денеска има можност да ги добијат првите одлуки за отпис на долговите. Станува збор за граѓани од многу градови во Македонија. Денеска ги даваме првите околу 200 одлуки, а понатака ќе продолжи процесот и вклучени се, како што кажав, одлуки за отпис на долгови во сите делови од Република Македонија, од Велес, од Струмица, Радовиш, Кочани, Валандово, Македонски Брод, Охрид, Битола, Гостивар и сите други места. До центрите за социјални работи беа пристигнати близу 42.000 барања за еднократен отпис на долгови. Од 30.000 барања кои се обработуваат во центрите, половината веќе се испратени до доверителите. Процесот продолжува и во текот на месец ноември. Комисијата за еднократен отпис на долгови интензивно работи во соработка со Министерството за финансии и Министерството за труд и социјална политика, кои што нудат логистичка помош за самата комисија и, како што кажа вице-премирот, очекуваме до крајот на месец ноември да се заокружи целокупниот процес. Проектот отпис на долгови ги опфати најранливите категории на граѓани. Со него им се отпишуваат долгови за електрична енергија, радиодифузна такса и рати за кредит. До темел изгоре куќата на велешкото семејство Давчевски. Пожарот кој избувнал од покривот целосно го уништи домот на Велибор Ленче и нивните 4 малолетни ќерки. Трагедијата се случи во саботата предпладне. Брзата реакција на соседите спречиле поголема трагедија. Четирите деца на Велибор и Ленче дома биле сами. Бев прв повикан кога почна да гори куќата, флеговме внатре. Првата соба десно почна да гори горе, таванот беше цел со пламен. Децата спија во кујната. Прво што направивме, ги извадивме децата. Дојдовме тука, повикавме пожарна. Додека повикавме пожарна, таванот цел почна да гори. Од трската, цел таван почна да гори. Потоа земавме црева од тука, од сите комши донесоа да трча. Пуштивме, но не можевме ништо додека дое пожарната. Гасевме под напон, струјата не беше исклучена. И пожарната исто кога дојде и они гасеа под напон. После изби на бандера почна да прави спој, па дојдоа од Евана и ја исклучија. Беше више многу касно, изгоре цел таван беше више запален. Ако не реагирале во рок од 5 минути, или ќе се загушија, или ќе остане внатре изгоре живи. Давчевски молат за помош, огнот проголтал се што имаат. Куќата ми изгоре, нема кај да одам, не гледате кои услови се, барам помош, кој шо може да ми помогне. Локалната и централната власт ветија помош за семејството. Министерството за труд и социјала ќе исплати 30.000 денари, а ќе обезбеди мебел и бела техника преку проектот Топол дом. Финансиска помош ќе следува и од општината. Освен советот, пари ќе донира и градоначалникот. Јавното комунално предпријатие Дервен ќе работи на расчистување на опожарениот дом. Апелирам до сите граѓани на Велес и пошироко секако, сите оние кои што можат да си дозволат да помогнат на ова семејство, да го направат тоа без задршка. Значи, некој може да помогне со храна, заради тоа што све е изгорено, некој може да помогне со намештај, некој може да помогне со градежен материјал, ке треба куќата практично 30% ќе остане од тоа што е, ние ги видовме внатре и ѕидовите се оштетени. Ќе преземеме обврска, ние да ги исконтактираме позначајните стопански субјекти во градот, да ги информираме за состојбата и да ги замолиме, ако имаат можности, капацитети, желба, да помогнат.
Во согласност со праксата за работа на Обштина Велес и Советот на Обштината, секогаш кога има вакви немили настани, излегуваме во пресред согласно можностите и буџетските средства на Обштина Велес, издвојувајќи средства и од буџетот на Советот на Обштина Велес, но и градоначалникот од својата сметка. Советот на Обштината својата седница ќе ја одржи на 13-ти, првата наредна седница ќе ја одржи на 13-ти месецов, така да уште на таа седница веднаш ќе предложам точка на дневен ред со која ќе се издвојат известна сума финансиски средства. Во акцијата за помош на семејството Давчевски ќе се вклучи и Врдарскиот Плански регион. Ќе побара и фирмите да учествуваат во поправката на куќата и обезбедување на услови за живот во семејството Давчевски. Привлекување на домашни и странски инвеститори и отворање на нови работни места е приоритет на македонската влада, рече министерот за финансии Зоран Ставревски при последната посета во Велес. Според него, во Велес конечно почнаа да се отвараат поголеми индустријски капацитети кои ќе овозможат да се намали невработеноста. Германската компанија Маркарт, која наредната година треба да ги отвори вратите за околу 600 работници, како и отворањето на втората индустријска зона ќе овозможат економски развој на градот, рече Ставревски. Македонските бизнисмени добиваат можност да плаќаат најниски даноци во светот, тоа е потврдено и со последниот извештај на Doing Business, и останатите услови се поволни за домашните, за странските фирми, и нашата работа ќе биде за секогаш посветена на тоа да отвориме нови работни места, да се намали невработеноста, како што и претходно успеавме, преку 124.000 места се креираа во приватниот сектор и во Велес, но и на секаде низ Република Македонија ќе настојуваме да отвориме нови работни места, кои што се во повеќе сектори, пред се во делот на автомобилската индустрија, во делот на преработувачката индустрија, во делот на земјоделието и секаде онаму каде што луѓето може да најдат работа. Според евиденцијата на Агенцијата за вработување, во Велес моментално има вкупно 3523 невработени граѓани, од кои 2110 се мажи и 1413 се жени. Поевтинуваат нафтените деривати, бензините за еден, нафтата за половина денар. Одлуката за корекција на цените ја донесе Регулаторната комисија за енергетика на денешната седница. Според новиот ценовник, литар бензин Евро Супер 95 ќе се продава за 73, додека Евро Супер од 98 октани ќе чини 75 денари. Со поевтинувањето од половина денар, евро дизелот во следните две седмици ќе се продава по цена од 62,5 денари, додека екстра лесното масло за домаќинство ќе чини 51 денар за литар. Намалување на цената има и кај мазутот. Од утре тој ќе чини 34,835 денари за килограм. Новите цени на нафтените деривати ќе важат во следните две недели. Корекцијата на цените се прави поради разликата на курсот на доларот во однос на денарот и цените на суровата нафта на светските берзи. Двајца мигранти викендов ги загубија животите на пругата Велес-Неготино, ги прегази воз додека се движеле пеш по железничката линија. Првата несреќа се случи во саботата рано наутро. Товарен воз кој се движел на релацијата Трубарево-Гевгелија кај местноста Згрополци прегази 20 годишен афганистанец. Според изјавата на машиновозачот, момчето седало на пругата, но поради непрегледниот терен возот не можел да го запре. Случајот веднаш бил пријавен во Велешката полиција. Екипата на СВР Велес и јавен обвинител излегле на терен, но пронашле само делови од телото, облека и обувки. Во 6 часот утрината во полициската станица за обезбедување возови во Скопје, за истиот случај пристигнала уште една пријава. Таткото на прегазеното момче пријавило дека неговиот син го прегазил воз. Пред полицијата кажал дека покрај пругата го закопал и продолжил пеш да се движи во правец кон Скопје. Со себе ги носели четирите малолетни ќерки. Пријавила дека во раните утренски часови, односно во 20 минути после полноќ, движејќи се пеш по железничката пруга, градско Згрополци, наишол товарен воз и едно од децата кои се движеле со пријавителот било прегазено.
Исто така, 44 годишен странски државјанин пријавил дека телото на починатиот го покрил со камења од пругата и заедно со четирите деца продолжиле пеш да се движат кон Скопје. По неполни 24 часа беше прегазен уште еден мигрант. Во саботата доцна попладне животот го загуби 56 годишен жител на Сирија. Несреќата се случила на неготинската пруга кај местноста Лагот. Сириецот пеш се движел по пругата во правец кон Скопје. Со него пешачеле уште 5 мина. Железничката несреќа се случила околу 18 часот. Во мигрантот удрил возот кој се обраќал на релацијата Гевгелие Скопје. Оваа делница важи за главен транзит на мигрантите кои најчесто влегуваат преку Грција. Од велешката полиција велат дека изминатиот период е зголемен бројот на мигранти кои се движат по пругата. Тоа најчесто се државјани на Сирија и Афганистан. На подрачјето кое што го покрива секторот за внатрешни работи Велес, во последно време имаме пријавено случај каде што од страна на граѓани или било какви сознанија, дека имаме лица, странски државјани, кои се движат најчесто по пругата. Значи, веднаш постапуваме по пријавите, односно известуваме кон регионален центар Југ, кои се понатаму надлежни да постапуваат. Инаку, скоро секојдневно може да се забележат групи на илегалци кои се движат пеш по пругата во правец кон северната граница. Тие често се превезуваат и со воз. Пред околу две недели беа откриени 30 илегалци. Најголемата група на мигранти беше откриена во септември. Во товарен воз беа пронајдени 150 илегалци. Мотоклубот Носачи на Крстот го одбележа шестиот роденден. Традиционално тоа го прави со организирање крводарителска акција. Таа се одржа вчера во ликовниот салон. Крв даруваа 86 луѓе. Председателот на клубот Горан Јовиќ вели дека покажале оти и моторџиите знаат да бидат хумани луѓе. Мотоклубот од Велес, Носачи на Крстот, постои веќе 7 година. Формиран е на 1 ноември, точно пред 7 години. И роден ден на клубот го прославуваме на овој начин. И денеска акцијата е повторно масовна, како и сите предходни години. Значи, денес дарува сите членови на клубот, другите моторџи од градот, моторџи воопшто од нашата земја и љубителите на мотоспортот. Се уште постои мислење дека моторџиите се некои со поинакви погледи кон светот и така, така да преку ова мислам дека ќе ги разубедиме луѓето и ќе покажеме дека и моторџиите знаат да бидат хумани луѓе.